Дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Охрид подготвен за Охрид Колен 2016. Фестивалот Охрид Колен за хотелерите и туристичките работници е одличен почеток за зголемување на профитот. Одржана средба на техничко ниво во однос на утврдување на динамика на активностите кои Министерството за транспорт и врски ги планира за Охрид. Оздружението на приватните медиуми на Република Македонија излегува со поддршка за Соком Мап. Нови вработувања во здравството и во јавното предпријатие Македонија Пат, најави лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Банкарскиот систем и покрај политичката криза издржа стабилност и има доволно финансии за инвестирање во корпоративниот сектор. Социјалната помош зголемена за 5%. Агенцијата за катастар на недвижности денес на работна средба информираше за легализација на бесправно изградени објекти. Дино Мерлин пристигна во Охрид, ексклузивно интервју за регионалната телевизија О2. Чоколадите, бомбоните, разноразните засладувачи кои го окупираат пазарот, од ден во ден создаваат се погојазна младина. Да ги видиме и топ 3 настани кои го бележаа денов. Се е подготвено за Охрид Колинг. Во Охрид интензивно се гради, прецизирани роковите. Затворите во Турција преполни со бунтовници. Останете на каналот на регионалната телевизија О2. Дневникот на регионалната О2 телевизија започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. За прв пат оваа година на Охрид ке му се случи спектаклот Охрид Колинг 2016. Општина Охрид во соработка со Авалон Продукција одржа состанок со туристичките работници за промоција на Охрид Колинг 2016. Целта на овој состанок беше охридските туристички работници да помогнат при промоција на оваа манифестација, со која ке се привлечат што поголем број туристи од меѓународните пазари. Се е подготвено за првото премиерно издание на Охрид Колинг 2016, закажано за 1 август. Општина Охрид во соработка со Авалон Продукција одржа координативен состанок со секторот за туризам и локален економски развој и охридските туристички работници со цел промоција на фестивалот Охрид Колинг, кој представува нов туристички производ во туристичката понуда на Охрид и регионот. Со самото тоа, како што истакна секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески, целта на овој настан е да се привлечат се поголем број на гости и на големо задоволство со вакви настани да се продолжи и самата туристичка сезона. Тука ни беше потребна помош од туристичките агенции од градот, од луѓето кои што работат во таа проблематика, да ги искористат своите партнерства со туристичките работници од регионот и од останатиот дел од Европа, да ги известат, има доволно време, оние граѓани кои што се уште не се одлучиле каде ќе го користат својот годишен одмор, верувам дека и овие настани ќе придонесат за можност да донесат одлука дел од својот годишен одмор да искористат во Охрид. На состанокот представниците од Авалон Продукција им доделија промотивни материјали на заинтересираните чинители во туризмот. Како што кажа Денис Илиоски од Авалон Продукција, задоволен е од тоа што на овој начин се остварува и на соработка со охридските туристички работници, кои со свои предлози и сугести учествуваат во промоцијата на оваа манифестација. Илиоски додаде дека карти за Охрид Колинг веќе се во продажба во соседните земји како Бугарија, Грција, Албанија и Косово. Убаво е да се види Охрид го има, да не заборавиме Охридско лето, тоа е супер настан, фантастичен фестивал со долга традиција, но секогаш потребно е да се има нешто некој викат покомерцијално, поквалитетно, поголема, да го кажеме, значи да донесеме во Охрид светски звезди кои што гарантирам дека го збогатуваат присуството на туристи во градот.
За првото издание на Охрид Колинг 2016 во организација на Авалон Продукција ке настапат Ники Ромеро и Lost Frequencies, светскиот гитарски виртуоз Алди Меола со ексклузивен концерт на антички театар, како и една од најголемите светски музички атракции на сите времиња Продиджи. Фестивалот Охрид Колинг за хотелерите и туристичките работници е одличен почеток за зголемување на профитот, понудата и побарувачката за оваа летна сезона. Следејќи ги туристичките трендови во светот, Охрид покрај овај фестивал и Охридско лето, но секи светски врвни музички имиња ќе стане туристички бренд и дестинација за музичко и културолошко уживање на многумина од различни страни во светот. Проектот на Авалон Охрид Колинг е одличен проект во низата проекти кои го зголемуваат профитот на гостителите и туристичките работници ова лето. Самиот фестивал им носи голем број туристи заинтересирани за програмата и концертите, а исто така ја зголемува и подобрува услугата и понудата на домакините. На крај, исходот е дека севкупно ќе бидат задоволни и домакините и гостите. Секое ново збинување во Охрид придонесува побогата понуда за туристите кои што доаѓаат во Охрид. Со еден ваков проект кој што Авалон Продукција го има започнато, се допринесува да имаме што поголем број на гости и секако тие што се веќе тука да имат што повеќе да видат и да посетат во периодот кој што престојува тука во Охрид. Маленко додава дека со самата програма се зголемува и понудата за туристичките аранжмани. Многу е поголема заинтересираноста кај туристите за престој на подолг период во хотелите и пансионите, кога има богата музичка и културна програма. Гостите, туристите, значи секојдневно се заинтересирани, секојдневно прашуваат за какви настани има во градот. Добро е што го имаме секоја година Охридско лето. Имаат можност да посетат различни концерти, различни театри, театарски представи, а со овие значи концерти што сега почнуваат, се збогатува повеќе и повеќе понудата и гостите ќе бидат позадоволни. Она на што алудираат туристичките работници е ваквите проекти да започнуваат порано за да можат да извадат подобра сезона. Позитивна работа, првенствено за градот, за подобра промоција и секундарно за нас како туристички работници. Сметам дека треба да се направи стратегија каде што овие концерти и културни случувања ќе бидат распоредени во текот на целата сезона. Со зголемувањето на музичката и културна програма, освен збогатувањето на туристичката понуда и профит, во голема мера ќе се зголеми и промоцијата на туристичките потенцијали, не само на локално, туку и на регионално ниво. Одржана средба на техничко ниво во однос на утврдување на динамика на активностите кои Министерството за транспорт и врски ги планира за Охрид. Средбата се оствари во просториите на Капетанијата на пристаништата на Република Македонија, а присуствуваат државниот секретар на Министерството, представници од локалната самоуправа како и останати институции од Охрид. Во просториите на Капетанијата на пристаништата на Република Македонија се одржа состанок со државниот секретар на Министерството за транспорт и врски. Секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески истакна дека средбата била на техничко ниво во однос на утврдување на динамиката на активностите кои што ова министерство ги планира за Охрид. Како што јавноста е информирана, преку Министерството за транспорт и врски во Охрид треба да се гради една пешачка патека на потегот од Капетанија до Канео по воден пат и сувоземниот дел започнува над Канео и продолжува и завршува се до Лабино. Спасески информира дека на средбата присуствувале проектанти, представници на останати институции од Охрид, Хидробиолошкиот завод, Завод и музеј, како и представници на секторот за урбанизам. Ги разгледавме аспектите за да проектантите непречено може да отпочнат со проектирање. Иста беше со стојбата и со изградбата на марината, значи соодветните институции добија определени рокови, во кои што рокови треба да се произјаснат за своите барања во рамки на своите надлежности од проектантите. Секретарот на Обштината додаде дека нивно главно барање овие градби да бидат во автентичен стил, да се вклопат со охридскиот амбиент. Спасески верува дека со овој проект Охрид ќе добие нови и интересни градби какви што заслужува.
Од Сдруженијето на приватните медиуми на Република Македонија излегоа со поддршка за Соком Мап. Откако Министерството за култура му издаде лиценца за колективно управување, нова сдруженија е формирано од страна на Сојузот на композитори. МАП предвидува ослободување од плаќање на надомес за многу дејности и намалување на средствата кои медиумите ќе треба да ги изготвуваат на име авторски права. Мора да се напомене дека медиумите нема да плаќаат на две здруженија, како што се прошириа спекулации по социјалните мрежи, туку ќе склучат договор со новото здружение кое ќе ги штити правата на музичарите. Насредбата која неодамна ја остваривме во име на Сдружението на приватните медиуми на Македонија со представници на Соком МАП не информира дека станува збор за големо намалување на давачките, кое е секако во корист на медиумите, велат од Сдруженијето на приватни медиуми на Македонија. Одлуката на Сдруженијето за заштита на авторски и музички права ЗАМП пред нова година да се забрани имитување на македонска, српска и хрватска музика на нивните штитеници предизвика вистинска бура во јавноста, а особено кај медиумите. Одлуката беше подоцна повлечена за по само 5 дена, на 5 јануари поради незаконско работење, односно несоодветно распределување на средства. Министерството за култура на Република Македонија да донесе решение за одземање на лиценцата на Сдруженијето Македонска музичка индустрија. Тоа фрли само уште една темна точка врз оваа област, односно распределувањето на средствата собрани на име авторски права во Република Македонија. Нови вработувања во здравството и во јавното предпријатие Македонија ПАТ најави лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Ке се вработат 350 доктори и медицински лица и 150 работници во Македонија ПАТ. Огласите за овие вработувања ќе бидат објавени во наредните месеци. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски најави вкупно околу 500 нови вработувања за потребите на јавното предпријатие Македонија ПАТ и здравствениот сектор. Тој истакна дека за потребите на јавното предпријатие Македонија ПАТ ќе бидат вработени нови 150 работници. Едното е дека наскоро во наредните недели или месеци се очекува да се вработат нови 150 луѓе во Македонија ПАТ, затоа што се многу потребни, затоа што Македонија ПАТ има многу работа и зголемен буџет и потребни се различни видови на работници. Покрај тоа Груевски најави и нови 350 вработувања во здравството. Огласот за новите вработувања на здравствени работници ќе биде објавен до крајот на месецов. Потребно исто така и нови вработувања во здравството, пред се на медицински персонал, доктори, медицински сестри, физиотерапевти и друг медицински персонал. И тука ќе има нови 350 вработувања, чии што огласи ќе излезат во наредните недела до две. Така што тоа се вкупно нови околу 500 работни места за нешто што е потребно, за нешто што е неопходно. Во последниве години во Македонија во здравството се вработени нови 4000 медицински лица и се уште има потреба од нови вработувања во овој сектор. Министерот за финансии Кирил Миновски и гувернерот на Народна банка Димитар Богов ги повикуваат банките да ги кредитираат компаниите, затоа што банкарскиот систем и покрај политичката криза издржа стабилност и има доволно финансии за инвестирање во корпоративниот сектор. Банките да го зголемат кредитирањето на компаниите затоа што има доволно финансиски средства за тоа, порачуваат гувернерот на Народна банка Димитар Богов и министерот за финансии Кирил Миновски. Според министерот Миновски, банкарскиот систем и во услови на турбулентно домашно обкружување ја зголеми својата стабилност и сигурност. Политика на банките во однос на кредитирањето на корпоративниот сектор и повоздржано однесување на инвеститорите. Со оглед на тоа дека врз основа на оние презентации што ги имаме, имаме доволно стабилност во банкарскиот сектор и ликвидност, би ги повикал банките да го интензивираат процесот на инвестирањето во корпоративниот сектор заради тоа што инвестициите придонесуваат за економскиот раст. Според него, Министерството за финансии преку ребалансот на буџетот успеа да издвои средства за капитални инвестиции и евровзницата е успешно издадена, што значи дека банките може да се фокусираат на кредитирање на компаниите кои најавуваат позитива за економскиот раст. Како што е познато, ние како Министерство за финансии во изминатиот временски период преку ребалансот на буџетот успеавме да обезбедиме доволно средства за капитални инвестиции. Евровзницата е успешно издадена, тоа значи дека нашите банки може да се фокусираат на кредитирање на компаниите кои што во крајна линија придонесуваат позитивно за економскиот раст.
Гувернирот Богов пак вели дека банкарскиот систем преживеал реален стрес тест изминатиот период и веќе е имун на шокови. Според него и во услови на турбулентно обкружување, банките докажаа дека можат да обезбедат стабилност. Банкарскиот систем помина низ реален стрес тест, при што покажа висока отпорност на шокови. Исто така, ја разгледавме и најновата регулатива околу банкарскиот сектор во Европската Унија и разговаравме за идните чекори околу нејзина имплементација во Република Македонија. Стапката на економски раст ќе се движи помеѓу мајската проекција од 3,5% и како што вели Богов, песимистичката од 1,6%. Сепак, според него, се уште е рано да се каже со колка пораст на економијата ќе завршиме годинава, бидејќи тоа многу зависи од целосното стабилизирање на политичката состојба во земјава. Околу 6.000 граѓани со потешка инвалидност, материјално необезбедени и работонеспособни, почнаа да добиваат постојана парична помош повисока за 5%. Истакна министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Во текот на вчерашниот ден беше исплатена постојаната парична помош, зголемена за 5%. Оваа постојана парична помош е за материјално необезбедените работно неспособни граѓани кои што се со потешка инвалидност. Околу 6.000 граѓани ќе добијат зголемена постојана парична помош, веќе добија на своите сметки. За реализација на ова ветување на владата на Република Македонија за овој проект се издвојуваат околу 17 милиони денари дополнително за реализација на ова зголемување од 5%. Агенцијата за катастар на недвижности денес на работна средба информираше за легализација на бесправно изградени објекти. На средбата присуствуваа експерти од Министерството за транспорт и врски и Агенцијата за катастар на недвижности. Председателот и представници од Комората на трговци и поединци, овластени геодети и трговски друштва за геодетски работи, како и представници од македонските телекомуникациски оператори. Се одржа редовна работна средба во однос на легализацијата на бесправно изградените објекти. На денешниот состанок се разгледуваа прашања со чие разрешување треба дополнително да се забрза легализацијата на инфраструктурните објекти во Република Македонија. Од Агенцијата за катастар на недвижности информираат дека легализацијата тече во полнек. Само во овој месец Агенцијата за катастар на недвижности прими повеќе од 350 барања за запишување на веќе легализирани инфраструктурни објекти. Така, во катастарот на инфраструктурни објекти се запиша и со имотелис се стекнаа нови 190 километри линиска инфраструктура, како и 465 точкасти инфраструктури. Од Агенцијата за катастар подсетија на два многу значајни рокови кои се однесуваат на легализација на инфраструктурни објекти и нивно запишување во инфраструктурниот катастар. Заклучно со 31.12.2016 истекува рокот до кога имателите на инфраструктурни објекти кои поднале барање за легализација заклучно со 3.9.2011 година треба да изготват геодетски елаборат и истиот да го достават до Министерството за транспорт и врски. Втор битен рок за имателите на инфраструктурни објекти е 24 април 2017 година, докога имателите на инфраструктури треба да легализираат и до катастарот да достават барања на запишување на најмалку 40% од нивните инфраструктури. Во однос на овој рок, за непочитување на истиот има и многу строги законски санкции, како за правното лице, така и за одговорното лице во правното лице. Агенцијата за катастар на недвижности изготви упатство кое е доставено до Комората на трговци, поединци, овластени геодети и трговски друштва за геодетски работи, како и до Нотарската комора на Република Македонија, се со цел поедноставување на работата и пояснување на начинот на вршење на физичките делби на градежното земјиште. Дино Медлин пристигна во Охрид. Големата балканска звезда пред утрешниот спектакл на Билјанини извори ексклузивно за одва зборува за импресиите и впечатоците од првите средби со Охрид и Охридјани, како и за утрешниот спектакл. Балканската звезда Дино Медлин, кој утре вечер ќе запали сцената на Билјанини извори со свој солистички концерт, пристигна во Охрид. За него ова е неверојатно искуство и голема задоволство да се представи и да се дружи со македонската публика во градот, кој за него зрачи со топлина и гостопримство.
Во интервју за регионалната О2, Мирлин ги открива првите впечатоци и импресии од првата средба со Охрид. Прекрасно се чувствувам овде. Само што стигнав, веднаш ја почувствував топлината која само Охрид и македонците можат да ти ја овозможат. Се чувствувам како дома. Го запознав езерото. Прекрасното Охридско езеро во овој убав град, бисер меѓу бисерите. Го осознав и додека сум тука, ќе продолжам да учам за ова преубаво место. Ви посакувам и се надавам дека ќе има многу туристи, затоа што овој град и овие луѓе го заслужуваат тоа. Сараевската Ѕвезда најавува голем спектакал, а и ненајавено. Сигурни сме дека со Мирлин ќе грми и публиката и цел стадион, пејќи ги неговите стари и нови големи хитови. Чоколадите, бомбоните, разноразните засладувачи кои го окупираат пазарот од ден во ден создаваат се погојазна младина. Лекарите предупредуваат да се промени исхраната. Вештачката боја на десертите, освен што ги дебели, ги прави агресивни младите луѓе. Се повочлива и поприсутна е гојазноста кај децата која се должи на неправилна исхрана и прекумерена употреба на чоколади, шекери и засладени продукти кои за жал се основен дел од секојдневниот биоритм кај децата. Според доктор Филев, гојазноста ја има скоро кај секое дете уште од најрана возраст, а се должи претежно на лошо стекнати навики поттикнати од родители кои на своите деца им приуштуваат апсолутно се што ќе посакаат, а тие најчесто се заинтересирани за благи десерти и засладувачи кои на изглед изгледаат перфектно, а всушност се темпирана бомба. Емулзиите и конзервансите не можат на никој начин добро да влијаат врз здравјето. Според Филев, дополнително негативен е фактот дека вештачката боја на бомбоните создава голема агресија кај децата, која е се поприсутна. Во ним има многу хемикали, има многу шекери, кои што се многу лош производ кој го консумира. А шекерите поготово се изретно наречено опасни и на кратки, на долга стаза. Се стварат дебели деца, обезитетство е посебна тема која ние работаме, доктори. Дебелите деца се нездрави деца. Има деца ние со холестероли кои што се енормно високи. Тие крвни садови се веќе оштетени, а тоа е мало дете. Зглобовите му страдаат. Сите органи се преоптеретени. Треба јака селекција се прави од околу тие производи и заради тоа треба да се рестрикција направи во исхраната на тие работи. Да не се употребува многу сите тие хемикали. Освен кај нас, епидемијата на оваа болест на секаде во светот е во постојан пораст, па гојазноста се става меѓу водечките болести на современиот живот. Доктор Филев додава дека токму ова заболување доведува до кардиоваскуларни заболувања, бројни и тешки компликации на многу органи. Затоа отворите ги очите и кажете им одречно не на десертите и шекерните продукти. Во вестите од спортот ве известуваме за надпреварите од групната фаза на турнирот во Мал Футбол Велгошти 2016, каде фаворитите без поголеми потешкоти ги освојуваат бодовите. Во спортскиот блок и за тетовските црвено-црни, односно фудбалската екипа Шкендија, која остана единствениот македонски представник што успеа да ги продолжи во европските надпреварувања. Фаворитите без поголеми потешкоти ги освоја бодовите на мечевите од турнирот во Мал Футбол Велгошти 2016. Најубедливата победа синоќа ја забележа екипата на Бокоп, која ја совлада Вапила со 7:0. Екипата на Оп Лап загуби минимално од Бел Мерцедес со 2:3, исто како и Кадмо, кои беа поразени од АСП пак со 1:2. Додека Сатеска славеше над Хотел Гарден со 5 погодоци повеќе, односно 6:1. Вечерва ќе се одиграат нови 4 дуели од групната фаза, а таму АСП пак ќе ги одмери силите со Шила во 20 часот. Плажа Канео ќе го одигра својот втор надпревар, овој пат против Црна река во 21 часот. Од 22 часот е средбата ЛТХ Лярница Враништа, додека во последниот термин од 23 часот ќе играат доктор Батковски и Александрија.
Во дневникот на регионалната телевизија УДВА следува временската прогноза. Почитувани на телевизија УДВА, го следевте првиот дневник. Флеш вестите се во 18 часот, а дневникот 2 во 20 часот. После првиот и вториот дневник, ексклузивно за сите гледачи на УДВА телевизија, ќе може да го проследите интервјуто со мегазвездата Дино Мерлен. Пријатно попладне со програмата на телевизија УДВА.